Почитувани советници, ја отворам 13-та седница на Совет на општина Кавадарци, закажана за денес. На седницата присуствуваат 19 советници, отсутни нема. Констатирам дека кворум за работа има и Советот може полноважно да одлучува по предложениот дневен ред. Со решението за свикување на денешната седница доставен е и записник од 12-та седница на Совет на општина Кавадарци, одржана ден 19.6.2018 година. Дали има забелешки по записникот од 12-та седница на Совет на општина Кавадарци, одржана ден 19.6.2018 година? Ве молам, кој е за усвојување на записникот од 12-та седница на Совет на општина Кавадарци, одржана ден 19.6.2018 година? Едногласно, благодарам. Со решението за свикување на денешната седница имаме добиено предлог на дневен ред за работа на седницата закажана за денес и тоа: Прва точка. Квартален извештај за извршување на буџетот на општина Кавадарци, втор квартал. Втора точка. Предлог одлука за изменување и дополнување на буџетот на општина Кавадарци за 2018 година. Трета точка. Точката се изима од страна на предлагачот. Предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за основање на јавно претпријатие за јавни паркиралишта. Точката 4 станува точка 3 и тоа редоследно како што следува: предлог заклучок за исплата на додаток на плата по основ на утврден степен на кариера на вработените во општинската администрација во општина Кавадарци. Четврта точка, предлог програма за изменување и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на просторот на општина Кавадарци за 2018 година. Пета точка, предлог програма за изменување и дополнување на програмата за развој на општина Кавадарци за 2018 година. Шеста точка, предлог одлука за определување на заштитна зона Лукар како заштитна зона со води наменети за консумирање. Седма точка, предлог одлука за финансиски придонес на подпроект Интегрирана програма за развој на туризмот во општина Кавадарци. Осма точка, предлог одлука за одржување на објектите реконструирани со реализација на подпроект Интегрирана програма за развој на туризмот во општина Кавадарци, финансирани по подпроект ПЛРК. Девета точка, предлог одлука за давање согласност за склучување судска спогодба за регулирање на меѓусебните односи во врска со судскиот предмет број 1718, заведен под Основен суд Кавадарци. 10-та точка, предлог одлука за потребата од донесување на нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. 11-та точка, предлог одлука за давање на трајно користење без надомест недвижна ствар канцеларија на јавна установа Меѓуопштински центар на социјални работи Кавадарци. 12-та точка, предлог одлука за примање на донација на материјално добро заштитни челични за тротоари ИГМ Трейд. 13-та точка, предлог одлука за примање на трајно користење на движни ствари, согласно одлука на Влада на Република Македонија број 44 5006/17 од 5.6.2018 година и одлука број 44 5008/4 од 5.6.2018 година. 14-та точка, одлука за донесување на главен план за вработување. Одлука за донесување на годишен план за вработување на јавна општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци за 2019 година, донесена на седница на Управен одбор на јавна општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци број 04/140/4 од 27.6.2018 година. Точка 15. Статутарна одлука за дополнување на статутот на јавната општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци, број 01/166/3 од 14.9.2015 година за упишување на новиот објект Буба Мара во состав на јавната општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на јавната општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, број 02-140/2 од 27.6.2018 година. 16-та точка, одлука за отпис на стари неупотребливи ствари во сопственост на јавната општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на Јавна општинска установа Рада Потреб Кавадарци, број 02/140/3 од 27.6.2018 година. 17-та точка, одлука за зголемување на бројот на децата во воспитни групи за воспитната 2018-2019 година на Јавната општинска установа Детска градина Рада Потреб Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на Јавната општинска установа Рада Потреб Кавадарци, број 02/140/5 од 27.6.2018 година. 18-та точка, одлука за изменување и дополнување на правилникот за систематизација на работа на работните места во Јавната општинска установа Детска градина Рада Потреб Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на втори, реден број 02/112/10 од 12.6.2018 година. 19-та точка, одлука за изменување и дополнување на финансискиот план за 2018 година на Мали хидроелектрични централи Лука, ДОЕЛ Кавадарци, донесен на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци, број 02/777/9 од 27.6.2018 година. Точка број 20, одлука за изменување и дополнување на финансискиот план за 2018 година на ЈП Комуналец Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци, број 02/777/7 од 27.6.2018 година. Точка број 21. Дополнување на програмата за работа на ЈП Комуналец Кавадарци за 2018 година, донесена на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци, број 02/777/3 од 27.6.2018 година. 22-та точка, одлука за утврдување на тарифа на снабдување со вода за пиење или водоснабдување на ЈП Комуналец Кавадарци за регулиран период од 2018-2020 година, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 23-та точка, одлука за утврдување тарифа за собирање и одведување на урбани отпадни води на ЈП Комуналец Кавадарци за регулиран период 2018-2020 година, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 24-та точка, одлука за прифаќање на шестмесечен извештај за работа на ЈП Комуналец Кавадарци за 2018 година, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 25-та точка, одлука за прифаќање на шестмесечен извештај за работа на Мали хидроелектрични централи Лукар, ДОЕЛ Кавадарци за 2018 година, донесени на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 26-та точка, одлука за донација за лекување на лицето од Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 27-ма точка, предлог одлука за давање согласност за склучување на спогодба. 28-ма точка, одлука за давање согласност за склучување спогодба. 29-та точка, процедура за спроведување на постапката за јавни набавки. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешна седница и тоа процедура за спроведување на постапката за склучување на анекс договор. Согласно Деловникот молам за произнесување по предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно, благодарам. Констатирам дека е усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка 30, процедура за спроведување на постапка за склучување на анекс договор. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа предлог програма за изменување и дополнување на програмата за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Кавадарци 2018 година. Согласно Деловникот молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно, благодарам. Констатирам дека усвоен предлогот предложениот дневен ред да се дополни со точка 31, предлог програма за изменување и дополнување на програмата за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Кавадарци за 2018 година. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа предлог одлука за примање донација, услуга за остварување на јавен интерес, реализирање на проект за чисто и убаво Кавадарци. Согласно Деловникот молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно. Констатирам дека усвоен предлогот предложениот дневен ред да се дополни со точка 32, предлог одлука за примање донација и услуга за остварување јавен интерес, реализирање на проект за чисто Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешна седница и тоа предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за распределба на средства со намена за изградба на други објекти надвор за набавка на видеонадзор. Согласно Деловникот, молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно, благодарам. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка 33, предлог одлука за изменување и дополнување одлуката за распределба на средства со намена за изградба на други објекти и видеонадзор и набавка на видеонадзор. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешна седница и тоа предлог одлука за определување на максимален износ за доделување на поединечни субвенција за граѓани за купување на енергетско ефикасно грејно тело за 2018 година. Согласно Деловникот, молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно. Благодарам. Констатирам дека усвоен предложениот дневен ред да се дополни со точка 34, одлука за определување на максимален износ за доделување на поединечна субвенција на граѓани за купување на енергетски ефикасно грејни тела за 2018 година. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред на денешната седница и тоа предлог правилник за користење на финансиски средства од буџет на општина Кавадарци за субвенционирање на граѓани на подрачјето на општина Кавадарци за купување на енергетски грејни тела за 2018 година. Согласно Деловникот, молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно, благодарам. Констатирам дека усвоен предложениот дневен ред да се дополни со точка 35, предлог програма за користење на финансиски средства од буџет на општина Кавадарци за субвенционирање на граѓаните на подрачјето на општина Кавадарци за купување енергетски ефикасни грејни тела за 2018 година. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за давање согласност на годишниот план за вработување на општина Кавадарци за 2018. Согласно Деловникот, молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Констатирам дека усвоен предлогот предложениот дневен ред да се дополни со точка 36, предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за давање согласност на годишниот план за вработување на општина Кавадарци за 2018 година. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа предлог програма за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови за општина Кавадарци за 2018 година. Согласно Деловникот, молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно, благодарам. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка 37, предлог програма за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови за општина Кавадарци за 2018 година. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешна седница и тоа предлог програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности за 2018 година. Согласно Деловникот, молам за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно. Констатирам дека усвоен предлогот предложениот дневен ред да се дополни со точка 38, предлог програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности за 2018 година. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешна седница и тоа одлука за дополнување на планот на програмата за развој на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, донесена од Управниот одбор на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, број 03-156/3 од 16.7.2018 година. Согласно Деловникот, за произнесување за предложената точка на дневен ред. Кој е за? Едногласно. Благодарам. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка 39, одлука за дополнување на планот на програмата за развој на јавната општинска установа детска градина Рада Поцева Кавадарци, донесен на Управен одбор на јавна општинска установа детска градина Рада Поцева Кавадарци, број 03-156/3 од 16.7.2018 година. Дали има и други предлози за измени и дополнување на дневниот ред? Доколку нема, предлогот го ставам на гласање. Предложениот дневен ред го ставам на гласање. Кој е за? Констатирам дека едногласно усвоен. Поминување на точка 1. Колеги, точките 1 и 2 да ги правиме заедничка расправа, а гласање да одиме поединечно, пошто се поврзани. Може? Прва точка, квартален извештај за извршување на буџетот на општина Кавадарци, втор квартал. И втората точка, предлог одлука за изменување и дополнување на буџетот на општина Кавадарци за 2018 година. Отварам расправа. Или сакате прво да даде видување секторот финансии, па после да дискутираме? Дали има потреба? Доколку нема потреба, отварам расправа. Кој бара збор? Ако нема збор, прва точка ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Благодарам. Втора точка, кој бара збор? Давам на гласање. Расправата беше заедничка. Точка 3. Предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за основање на јавно претпријатие за јавни паркиралишта. Поништен. Се извинувам. Точка 3. Предлог заклучок за исплата на додаток на плата по основ на утврден степен на кариера на вработените на општинска администрација во општина Кавадарци. Кој бара збор? Доколку никој не бара збор, точка ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 4. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на просторот на општина Кавадарци за 2018 година. Отварам расправа. Кој бара збор? Доколку никој не бара збор, точка ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 5. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за развој на општина Кавадарци за 2018 година. Отварам расправа. Кој бара збор? Доколку никој не бара збор, точка ја ставам на гласање. Едногласно. Точка број 6. Предлог одлука за определување на заштитна зона Лукан како заштитна зона за води наменети за консумирање. Отварам расправа. Кој бара збор? Доколку никој не бара збор, точка ја ставам на гласање. Едногласно. Точка број 7. Предлог одлука за финансиски придонес за подпроект Интегрирана програма за развој на туризмот во општина Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 8. Предлог одлука за одржување на објектите реконструирани со реализација на подпроект Интегрирана програма за развој на туризмот во општина Кавадарци, финансирана по проект ПЛРК. Отварам расправа. Кој бара збор? Доколку нема за збор, ја давам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 9. Предлог одлука за давање согласност за склучување судска спогодба за регулирање меѓусебни односи во врска со судскиот предмет број 17/18 заведен пред Основен суд Кавадарци. Отварам расправа. Доколку нема за збор, ја давам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка број 10. Предлог одлука за потребата за донесување на нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. Отварам расправа. Доколку нема за збор, ја давам на гласање. Кој е за? Еден против, 17 за. Јованчев. За ли си? Едногласно. Имаш погрешка. Погрешка имаш дигнато. Предлог, точка број 12, предлог одлука за примање на донација на материјално добро, заштитни челични за тротоари ИГМ Трейд. Отварам расправа. Заедно со амандманот. Заедно со амандманот. Доколку нема никој за збор, ја давам на гласање. Кој е за? Едногласно. Тестираш дали гледам? Точка број 13. Предлог одлука за примање на трајно користење на движни ствари согласно одлука на Влада на Република Македонија број 44 5617 од 15.6.2018 година и одлука број 44 5008/4 од 5.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема, одиме на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 15. 14. Извинувам, точка број 14. Одлука за донесување на годишен план за вработување на јавна општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци за 2019 година, донесена на седница на Управен одбор на јавна општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци, број 04-144 од 27.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема никој, ја давам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 15. Статутарна одлука за дополнување на статутот на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, број 01/166/3 од 14.9.2015 година, упишување новиот објект Бугомара во состав на јавната општинска установа градинка Рада Поцева Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на јавната општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, број 02-140/2 од 27.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема никој, ја ставам на гласање. Кој е за? Благодарам. 16. Точка број 16. Одлука за отпис на стари неупотребни ствари во сопственост на јавната општинска установа Детска градина Рада Поцева Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на истата институција, број 20-02/140/3 од 27.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема, ја ставам на гласање. Кој е за? Пеќа? Едногласно, благодарам. Точка број 17. Одлука за зголемување на бројот на децата по воспитни групи за воспитна 2018-2019 година на јавната општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, број 02-140/5 од 27.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема никој, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 18. Одлука за изменување и дополнување на Правилникот за систематизација на работните места на јавната општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, број 02/112/10 од 12.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема, ја ставам на гласање. Кој е за? Благодарам, едногласно. Точка број 19. Одлука за изменување и дополнување на финансискиот план за 2018 година, мали хидроелектрични централи Лукар, Доел, Кавадарци, донесен на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци, број 02-777/9 од 27.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема никој за збор, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 20. Одлука за изменување и дополнување на финансискиот план за 2018 година на ЈП Комуналец Кавадарци, донесен на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци, број 02-777/7 од 27.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 21. Донесување на програма за работа на ЈП Комуналец Кавадарци за 2018 година, донесен на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци, број 02-777/3 од 27.6.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема за збор, давам на гласање, едногласно. Точка број 22. Одлука за утврдување на тарифа на снабдување со вода за пиење на ЈП Комуналец Кавадарци за регулиран период од 2018 до 2020 година, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. Отварам расправа, доколку нема, давам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. За збор? Да не бараше некој збор? Дигни рака. Не ве видов, извинувам, повели. Е, не видов, се двоумиш, не сум сигурен дали сакаш. Почитуван градоначалник, почитуван претседател на совет, почитувани советници. Јас би сакала само да поставам прашање до директорот на јавното претпријатие Комуналец за тарифата. Дали оваа тарифа се намалува во однос на сегашната цена или се зголемува, согласно, нели, она методологија која што се врши пресметување и вашите, нели, планирања во иднина за инвестиција? Тоа ми е само прашање. Благодарам. Дали има друг за збор? Доколку нема, директоре, ако сакате да одговорите на поставеното прашање. Да, почитуван градоначалниче, почитуван претседателе, советници, почитувани медиуми. Значи, регулаторна комисија ги одредува цените за одведување на урбани води и за вода за пиење. Покачување на вода за пиење во 2019 година нема да има според регулаторната комисија, додека ќе има минимално покачување во делот на одведување на урбани води. Што се однесува до 2020 година, ќе има минимално покачување во делот на водата за пиење, додека во делот на одведување на урбани води нема да има никакво покачување. Благодарам. Ставам точката на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. 23-та точка. Одлука за утврдување тарифа на собирање и одведување на урбани отпадни води на ЈП Комуналец Кавадарци за регулиран период 2018-2020 година, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. Директорот одговори и за ова прашање. Ако немате за збор, го давам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. 24-та точка. Одлука за прифаќање на шестмесечен извештај за работа на ЈП Комуналец Кавадарци за 2018 година, донесена на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. Отварам расправа. Доколку не, Божанка Минова, повели. По однос на оваа точка, јас би сакала да дадам коментар, бидејќи заслужува навистина коментар овој извештај. Јавното претпријатие Комуналец доста добро работи, тоа е видно во нашиот град, а посебно сакам да кажам дека има многу подобрување и покачување на степенот на хигиената во градот и така нека се продолжи со работата. Благодарам. Благодарам. Дали има друг за збор? Доколку нема, точка ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 25. Одлука за прифаќање на шестмесечен извештај за работењето на мали хидроелектрични централи Лукар Доел Кавадарци за 2018 година, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. Отварам расправа. Доколку не бара никој збор, точката ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка број 26. Одлука за донација за лекување на лице од Кавадарци, донесена на седница на Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. Кој е за? Благодарам. Точка број 27. Предлог одлука за давање согласност за склучување на спогодба. Кој е за? И уште една точка, предлог одлука за давање согласност за склучување на спогодба. Кој е за? Благодарам. Точка број 29. Процедура за спроведување на постапка за јавни набавки. Кој бара збор? Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 30. Процедура за спроведување на постапка за склучување на анекс договор. Отварам расправа. Доколку нема, точката ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 31. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачје на општина Кавадарци за 2018 година. Отварам расправа. Доколку нема никој, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Точка број 32. Предлог одлука за примање донација, услуга за остварување на јавен интерес, реализација на проект за чисто Кавадарци, за чисто и поубаво Кавадарци. Отварам расправа. Доколку нема, точката ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка број 33. Предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за распределба на средства со намена за изградба на други објекти, на објекти и набавка на видео надзор. Отварам расправа. Доколку нема, ставам на гласање. Кој е за? Едногласно. Благодарам. Точка број 34. Одлука за определување на максимален износ за доделување на поединечна субвенција на граѓани на општина Кавадарци за купување на енергетски ефикасни грејни тела за 2018 година. Отварам расправа, доколку нема, ја давам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка број 35. Предлог правилник за користење на финансиски средства од буџет на општина Кавадарци за субвенционирање на граѓаните на подрачјето на општина Кавадарци за купување на енергетски ефикасни грејни тела за 2018 година. Отварам расправа. Петар Николов, повели. Почитуван градоначалник на општина Кавадарци, почитуван претседател на совет, почитувани колеги советници, медиуми и останати присутни, сакам да ја поздравам оваа одлука што општина Кавадарци ќе додели субвенции во висина од 1 милион денари, или да им појасниме на граѓаните, 50% од вредноста на грејното тело до максимум 15.000 денари. Имам една мала забелешка во делот на поднесената документација, ќе барам од Советот на општина Кавадарци, каде што стои доказ дека е извршено купување на енергетски ефикасно грејно тело и тоа со копија од фискална сметка, да се смене и да се додаде со оригинал фискална сметка, поради можни злоупотреби. Така е на сите огласи и на Министерство за финансии. На увид да носи, да носи оригинал. Да има и оригинал. Значи вака, на сите огласи, за сите субвенции се доставува оригинал документ. И на Министерство за финансии, за ПВЦ прозорци, и за солари. Бидејќи може, е вака, може да кажам, може да настанат злоупотреби. Иста фискална, јас ќе ја доставам копија во општина и ќе ја доставам во Министерство за економија. Како не? Тоа е друго. Може вака. Да се достави копија од фискална сметка заверена на нотар. Тогаш е окей. Ама пак може злоупотреба. Истата фискална ќе ја доставам до Министерство за финансии. Добро, јас барам конкретен предлог. Да се достави оригинал фискална сметка заради можни злоупотреби. Барам со забелешката ќе му треба за ако има дефект, ама дали пак да го треба. Да, ако има забелешка. Еве, Тошко е тука од ЛЕР-от, нека образложи. Зошто? Полни само, на увид да носи. На увид. Па тие што го видел дека одговара. Прави иста. Петар, дали да го дефинираме да ја носи на увид и лицето што е потпишано да сноси одговорност од администрацијата? Тоа е исто како да е оригинал. Да. Нека одговара некој. Добро е, може и вак, при доставувањето на документи да ја носи оригинал само на увид и да си ја земе во архивата. Бива. Ако бива и така. Бива. Ајде, Тошко. Тоше, кој ти дава збор? Советник или претседател? Ајде, може. Почитуван градоначалниче, почитуван претседателе, почитувани советници, колеги, не би било пожелно да фискалните сметки бидат фотокопии заверени на нотарот, причина што целта на оваа мерка е да му заштедиме средства на граѓаните и да му дадеме субвенција од нашиот буџет за кој што има еколошка намена. Затоа предлагам да биде оригиналната сметка, ние со целосно со документ, оригиналната фискална сметка, затоа што ние како администрација во предметот таа фискална сметка чуваме, доколку треба таа да се однесе на сервис или евентуално ако е потребно, тогаш би му ги дале на реверс на останатите страни. Така да подобро е да биде оригиналната сметка, и да ја зачуваме, затоа што ние во документација онака имаме обврска да ги чуваме тие сметки кај нас. Благодарам. Ставам на гласање дефинирано како што е предложено од Тошко. Со оригинал. Со оригинал сметки. Ја ставам на гласање, кој е за? Со измена што предложи советникот. Благодарам. Точка број 36. Предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за давање согласност на годишен план за вработување на општина Кавадарци за 2018 година. Отварам расправа. Доколку нема, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка број 37. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови општина Кавадарци за 2018 година. Отварам расправа. Кој е за? Отварам расправа. Доколку нема за расправа, ја ставам на гласање. Кој е за? Кој е за расправа? Нема никој. Точка број 38. Предлог програма за изменување и дополнување на програмата за комунални дејности 2018 година. Отварам расправа. Доколку нема за збор, ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Точка број 39. Одлука за дополнување на планот на програмата за развој на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, донесена на Управен одбор на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци, број 03-156/3 од 16.7.2018 година. Отварам расправа. Доколку нема никој, точка ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, благодарам. Со ова е исцрпен дневниот ред, ја затварам седницата и ви посакувам убав одмор. Да се договориме некаде седницата да биде после 25 август, до први, последните пет дена, така? Благодарам.